Иако се најавуваше дека уште на крајот од минатата година ќе започне уништувањето на глодарите што се појавија на земјоделските површини, активноста беше пролонгирана за извесен период, додека да заврши изготвувањето на започнатиот акционен план. Зголемено присуство на стаорци во последните 2-3 години беше забележано на територијата на целата држава, а и земјоделците од Кочанско се пожалија дека им направиле известни штети на оризовите ниви. Токму поради тоа побараа помош од надлежните во државата да се спречи наездата на глодарите, што влијаеше и на намалени приноси во земјоделското производство. Од Министерството за земјоделство беше речено дека за проблемот се расправало и на владина седница и биле донесени заклучоци да се изготви акционен план, според кој троењето на штетниците требаше да започне во средината на декември, со оглед што станува збор за проблем што може да има и сериозни последици. Овој проблем е веќе воочен од страна на колегите од фитоуправата, излегува на терен, значи сега се прави акционен план за во 2015 година да биде целосно третиран на територија на Република Македонија и кога ќе биде донесен акцијскиот план, значи ќе започнеме со третирање со отров за стаорците, односно за глодарите кои што им нанесуваат штета на земјоделците и се надеваме дека во текот на 2015 година ќе биде реализиран целиот план. Според заменик министерот Костадиновски, се планира освен третирањето на површините кои се нападнати од глодарите, да се организира и едукација од страна на Министерството за земјоделство за начинот на кој земјоделците треба да се справат со овие штетници. Земјоделските производители од Кочанскиот регион се пожалија дека појава на стаорци во нивите забележале уште пред 2 години, особено во атарите на селата Чифлик, Облешево и Чешиново, но тогаш тие биле во помал број, па и штетата што ја направиле била помала.